Токму тука, во ова исклучително важна национална институција, Драмски театар Скопје, Алагьозовски изведе уште една ваква лакардија. Од раководната позиција беше сменет познатиот актер Роберт Велјановски без никаков основ, измислувајки причини во толкувањето на инспекциите со партиски насоки. Вистинската причина се фрустрациите во СДС кои се излеваат најмногу во културата.